Јас сум Ангела Нацева. Имам 9 години и сум четврто оделение. Денес ќе ви ја раскажувам книгата „Двојниците од термините“ од Мореја Баникевиќ. Во оваа книга се зборува за авантурите на Инка, Зара, Отис, Борис, Забо и Мрклја. Главни ликови се Инка, Зара, Отис, Борис, Мрклја, Забо, родителите, нивните родители, Аби и двојниците. Настаните се случуваат во нивните домови, на плоштадот, во куќата на бабичката, во куќата на Јана и кај барите. И во оваа книга се зборува за двојниците. По една случајна средба на Борис му била дадена една куќичка со фигурки што личеле баш како нив. Тие ги извадиле фигурките. По некое време дошло едно девојче по име Аби, кој си ги побарало куќичката внатре. Но тие морале да ги вратат фигурките назад. Мојата омилена случка од оваа книга беше кога сите заедно се обидуваат да ги совладаат двојниците, кои што пораснале и веќе не биле дрвени. Тие биле многу посилни од нив и им се противеле. Бабичката била Баба Рога или Баба Јага. Но имала уште едно име, кое ќе го откриете ако ја прочитате. Тие морале да ги вратат фигурите во куќичката, за Аби да може да си ја земе и да ја победат злобната старица. Како ќе ја победат? Која била третата име на старицата? И дали Аби ќе си се врати дома? Доколку сакате да дознаете, прочитајте ја. „Двојниците од темнината“ од Мореја Баникевиќ.